Денеска во салата за состаноци на Општина Кочани се одржа состанок на кој членовите на Советот за безбедност во сообраќајот ја определија маршрутата по која ќе се движат велосипедистите на 22 септември, Меѓународниот ден без автомобили. Почетокот на движењето на велосипедите ќе биде од плоштадот во Кочани, по улицата Кејна Револуција, понатаму продолжува од кружниот тек према улицата Тодосија Паунов до Средното општинско училиште Гошо Викентиев. Се враќаат велосипедистите назад со организирана колона, нели, со придружба на полиција и продолжува по улицата Глигор Апостоловски Гочо, па завршува до трговскиот центар Кочани. На велосипедското родео ќе учествуваат учесници велосипедисти од основните и средните училишта, велосипедски здруженија и поедини граѓани, со што сите заеднички ќе го одбележат Меѓународниот ден без автомобили. Целта на оваа манифестација значи да се промовира ден без автомобили, значи користење на јавниот градски превоз и користење на пешечките зони во градот. До сега има најавено околу 200 учесници од локалните, значи, велосипедски клубови, од средните училишта, општинските училишта, основните и други учесници. Настанот се организира секоја година во соработка со Министерството за животна средина и Советот за безбедност во сообраќајот и патиштата од Општина Кочани.